Abre banko da ne pukneš me na sve. Čekajte da me prašem nešto, prijatelji, gosti mili. Ovo je našio pop. Da ne jedem i to jo ti je. Ama to i pismo znaje da pe. Ko je ovo? To je popot. Ta rabota ti ja vidim. Ostavite mi go mene. Mene ostavite mi go. Abre, luđe, što ste sednale tu, kaže. Što je ovo? Što odite dolu na sred selo da go vidite popot što zagle u vokalot. Vije što te vidokne, te vidokne. Da ne te vidi da družite selani bez sramke puse. Čekaj da kažem mi. To neka vas se vidi. A vi ne znajte da zburuvate vije sot popozbe. Ne si vidi baka. Nema smo reći daj poperaka. Nabij poperaka. Na raka da te vadim od. Opa! Ajde. Da ti kažem kada, gledaš mi sega. Šo? Nikoj put ne se vika taka na pop. Daj pope. A? A, jo. Slušaj, tijekoj pa ti rečeš. Nabij pope i to je opće zima. Slušaj, Mango. Arno što te pokanit na slava da mi kažeš nešto novo. Da bi bude. Mnogo dobro mi kaže sega. Ajde. Ajde. Da ovaj ima da časti daj. Ajde. Šobe dva dena i dve noći. E, jadinje, pinje, svi na tvoj račun gada. I doga da noći. Tumačinu sam da nese da bi neka jala tjunija. Де мори попадио, три дена од дома не сум излегол. Сакам да одам до црквата, да прошетам ни селото. Не може, и нема да излезеш. Не три, уште три. Како ли само те пуштив на таа пуста слава да се изрезилиш пред светот вокало и да пајкеш. Ух, ти реков јас. По мојот ум треба да одиш ако сакаш поп да си останеш. Ама јас ти реков, ова на Арно нема да излезе. И нема да излезе ако мене не ме слушаш. Да знаеш, и ти треба ова да го знаеш. Аме, три дена од дома не сум излегол, пушти ме! Нема, на сите им кажав дека си болен. Нека се заборави малку срамот, па постоја. Кој е? Јас сум Кисело. Е, влези де, влези. А што току циркаш, влегу е? Ај, јало. Здраво живо да сте. Здраво живо, јало. Седи. Ај. Што е бре, Клисаро, што сакаш? Еми, јас ништо попе. Еми? Ама има еден долу што сака да го исповедаш. А, аман ме. А? Абе, е, слушаш се ја како луѓето ме бараат, сакаат да ги исповедам. Дај да одам до црквата да го исповедам човекот. Не. Овде ќе го исповедаш. Бори, како овде? Болен си. Аха. Епа, слушај, Клисаро, јас сум болен. Ај, води, кажи му на човекот, нека се качи, ваму нека дојде. Јарно де, ај. Ај, ај, ќом. Ај, води, води. Сега, као да правам, а? Увеќе доди, ќе го прашаш. Дали крабил, дали лажил, какви гриови има, што сгрешил пред Господа, се ќе го прашаш.
Не знаеш како се исповеда? Гарно велиш. Слушай се, дај да се облечам. Дај ми го петрахило. Крстот. Лавката, тая става ми не е на глава. Ако съм дома, ама за да го изповедам, я ставам и към лавка. Дедо Попе! Абе, ти ли си той, што сака да го исповедам? Јас сум дедо Попе, бе. Е, попадим. Да ти пакна ми да нахајте ми, дедо Попе. Баци, ака, попадио. Ај си, а ти. Поки ще? А ти знаеш. Знам јас. Болен си, Исус. Ти ми попадио, мене ќе ме учиш. А думаки ке не би дикали, нема да го муша мич, дедо Поп. Дедо Поп е сум дуже да ти изповедам. Абе, чекай бе, чекай бе, абе ти си дюбки, бе. Ама ако бе, слушай, дедо Поп, ако сме дюбци, ама православни дюбци сме ние. Како се викаш? Па така бе, Динче богати. Јади ми свиско, сви јади ми, што ти најде. Не, добро. Абе, знај како ти си румалќе. Што бе, така, ај ќе ти изповедам, само ќе правиш се како што ќе ти кажам јас. Ма, многу гривој сум правил, дедо Поп. Многу гривој. Ај, чекај да земам книгата, од јас пеам од книга. Богати. А, учам почнам. Да, тие бе дедо Поп. Пеам и писмо. Слушај се, баба. Знаеш ти. Се уште еднаш вака. Стани се. Хајде ти кажам. Како ти кажам? И слушај ме се, баба. Направи една метание прво. Ајде, брат, да ти дај. Ај, бака, рака ми целиве. Ај сега, клетни под мене. А јас ќе те прифрлам. А ми свикенцето ќе ви го искаш. Нема проблем, дедо Поп. Ајде. А се, е се, јас тебе Димче, со Петрахило ќе те покријам и се што ќе те прашувам, ти ќе ми кажуваш. И се право ќе кажам, кој лажи, смиста да ми да, ти кажу. Добро, добро. И муња да го погоди, кој ќе лажи. Кажи ми се, ти чедо, дали во живота своја си правил гревој? А кажи, дали си одел по лош пат? Дали си гледал по туѓи жени? А? Дали си убил човек? Многу си крадел. Значи си имал многу лоши патишта, а? Ау, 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 абре, чедо, Абе, тебе треба голема молитва да ти пеам јас, бе. Проштелна молитва да ти пеам. Слушај се, ваму. Ајде јас да те простам. Вака, а Господ нека ти направи вака. Ай, готов си. Абе, дедо Попе, абе, слушай, јас сум чешит, ама ти си бил уште по-чешит од мене, бе. Е, ај, ся, Манго, просто ме капи. Абе, дедо Попе, народ, алал, алал ке ти чинам за удаја. Секој пут кога ќе поминеш од кај на тоа, бе, ане, ке ти прави. Петна чешит, ти бил бе Динче, бе. Куто, ке ти го бати, Динче. Ај, се здраје. Ај, ај, се здраје, дедо. Шо, бува.
си, бре, ай, влегуй, влегуй. Дал Бог добро, попе. Ай, дал ти Бог добро, клисаро. Што е, бре? Што доаѓаш пак? Пратиле по тебе, Довишка и Димо Дјуптинот. Е, кого е? Кај Димота. Ај, Димче? Да. Кој е оној Дјуптин вчера што беше кај мене? И што мара сега, кој споведа фи готов, што знае? Еми сега треба кај него да одиш. Поти. Легна од постела и душата ја испушта. Аман, бе. Сака да го предумирачка да го исповедаш. Да го исповедаш? Аха. Абе, да не е ова пак некоја негова ујдурма? Еми... Оди тој, како ви се чини, е голем мајтапчија. Не знам, бобе. Слушај, што ми е за умирачка, ај, ќе дојдам. Ќе дојш, а? Ќе дојдам. Ај, чекай, дојдам, ај. Чекај ме да го земам Петрагилјо, крсто. О, ај, книгата ќе ја земам. От јас, знаеш, ти многу го пеам од книга. Јас сум пеам поп. Чекај се, полека. Абе, ај наведни се, дај ми ја камилавката. Ах, така. Ја, поп. Ај, фала ти, фала. Ај, чекај да взема пастума и книгата за пејање и да ки рисера. Ај. Чекај, ја сакам. Маме у село бе. Али туј хајдук не пуп да знај. Маскараци пре за заедно купок да ти да едно диначе ти пре како купок тука. Хајде да си маска. Ко викаш или да дојде? Да, да. Да, да. Наручил? Море. Наручил. Море, Христе. Не му да си преш на будаци. Хајде. Ја ти го трупаш. Иде. Иде. Хајде. Покукавај бе. Хајде тука. Вот. Ок, ок, ок. Кој е сега, бе, од овие? Овој што вежи по пе. Овој е. Чекај, бе. Умирам. Овој Дјуптин. Го знам, бе. Абе, ти беше што сте исповедав, а? Ой, бе, бе. Абе, што ти стана се така, бе? И ти така дошло време, душата да се испуштуе. Море, стегај душа, стегај. Чекај, бе. Стега, мама, дука, да тука се отворила, не може да го даш. Не, не, стегај, држи, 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 држи. Дај малку вода да ти турам. Така, оп, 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 оп. А, ова ти е за душе спасение, да знаеш. И ти гр, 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 гр. Држи се, држи се, држи се сега, уште ова работа да е спаси. Како помине душата, така, о, сме на душа. Држи, до тука, не може падало душата да оди. Слушај сега ваму, јас што ти ти кажам. Убо ме слушај. Сега треба ти имот од свој да го разделиш. Еве, гледа ми маш брат, сестра, а води сметка и за попо нешто да остани. Оти знаеш што ќе даиш со ова рака на попо, ќе се најде на другиот свет. Ама ме богатија. Да, пред тебе ќе се најде, само да остани за попо нешто. Да остани, треба се не врачи на овој свет. А така, ај се, ај полекај, држи душа само да докажеш. Држам душа, ама ники да слуша, бе диду. Ај кај, Жешко, што ќе оставаш? Да остаем на овој свет. На овој свет да остаем и на дедо пуп да го остаем. Е, така, браво. Многу тешко ми дојаѓа. Држи, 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 држи. Многу тешко ми, ти умрам, дедо. Не, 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 абе, може ли да се повратил? Ајде, утре, малко, утре, малко, а, така, така, само да кажеш. На брат ми, Ристе, че му остаем, дедо попе, че му остаем... Што, што? Што да си остаем, бе? Че му остаем... Ово е тупанот да тупа у село богат. На брат му Ристе, тупано да тупа. Нека тупа, no. Како скажа. Да, така. За пари, без пари, што ќе му дадат, лепче. Да, така. Сиромаште. На сестра ти? На сестра ми дај остаем дедо попе. На сестра ми дај остаем дедо попе. Че, да држи душа, брате, држи уште на попо, не си кажала, е? Кажи, брате. На сестра ми остаем пепел. Пепелта од бања што сме одиле дај остани на сестра. На сестра му пепел. И брате, брате. А так. А на попо? А на попо? Држи душа, бе, на попо, брате, што ќе му даиш на попо? Држи душа, бе, држи. Пуштам душа,
da didu pop. Ne, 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 na de do pop. Da, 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 dușe mete, da, te ispuște dușe mete, da, te voi. Da, te do. Samo ște na popo da kaže. O ti se tuza da ni mai. Da, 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 da. Kaj be? A mi na popo brate što ki da. Na popo, na popo što te muzi. Da, do popi ti mu stai. Da, de do popi. Što ti ostaješ? Na, na de do popi? Na de do popo. Na stai. O. Ai, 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 ai tu što kaže to? Ti mu stai ovoj tumpalo-to! Ovo-i ručka-ta otupano-t! Pa da tupano te au selu! Mure, tebe neka ti ostani tumpalo-to da ti tumpa poglata. A na popu, ako imaš pari da mu ostaviš, kaži. A ako nemaš, pa kaži. Pari, dido popi, nima bogati, pari, nima. Vuški ima, popu, sakaš da ti sobira tebi vuški da mu taj mi da dido popi. Ajde, me kopak ti zajedem. Ajde, što tu kupe vrečkaš? Ajde, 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 Gledajte me kako je, a? Videli kako pop nima ljudi. A vi tu i za nikade da ne. Za jedin gruš ti pravi kice, aj ti tako stigat. Da saka svi da viću, nije da viće. Ama na, idu pop, samo ovoj ručka ta će može tako tupaj, ni silo i ništo. Da pati kokoške. Arno, Arno. Maš mi samo što ne došao, sega će da. Pa ne li nego go čekam. Trebaše da dojdi kada je. Sega će da, svete vladiko, sega. Samo što ne došao. Ej. Gospod, na pomoš, sveta vladiko. Bog da ti dade se koje dobro pope. Što me gledaš tako isplašeno? Ajde, ajde, ne plaši se. Dojdov da vidam kako rabotaš. To je. Eli si ti ono je isti od kaj koji jas se prejadov, se prepiv i se izrezilif. Jas, toj sam pope. Samo da ti kažem svega jedna rabota, jas ne sum ni tu selonec, ni tu gazda. Ja sum si to što sum. Od vreme na vreme se prepravam i odam po selata da vidam kako mi rabotat popovite. Slušni svega vamo, sakam da te prašam nešto, ma verno da mi kažeš. Koji i koga te zapopil? Jaz go zapopiv. Maš mi je, svete vladiko. Sakam go zapopuam. Ako sakam i vladika će si go pra. Što? Kako mori ti? Kako može žena maša si da go zapopi? Ha? Maš mi je, svete vladiko. Muhli mori ti, ženo. Nemoj tako da zboruješ pred svetiot vladika. Tuku daj nije da barame proška za ova ujdurma. Ako može da ni prosti vladika. Jaz? Tebe stopati sam ti kažala. Mene ke me slušaš i svetiot vladika ke mi prosti, a nije nekoja ubava parička da mu dademe i da go zapopiš, svete vladiko. Da go zapopam, veliš? A, pa eve go biduva za pop, gledaš i samijet. Me biduva, sveta vladiko. Nema da bide. Baš dobro toa da go storam, ama žal mi je za vas. Kego pomolam gospod da mi prosti. A parite će ti ga zemam. Da. E pa
vaka. Hajde vidi pop, a mene daj mi nekoja pogolema para. Taka, zašto da ne bideš pop? I slušni vamo, vojedno selo so slepi, jedni od su jedno oko, caruva. Ajde, ostane mi so zdravije. Ama, ke si odišli, sveta vladiko? Moram, ke treba da posetam uše nekoje selo. Ajde, što je sega? Hvala mnogu, sveta vladiko. Ajde, nema zašto. Hvala. Nema zašto. Hvala. Ajde, so zdravije. Ej, ovdje kažemo na klisarot, neka ti pušti kokoškite. Pope, pop, koliko ja s vladika, toliko ti pop.